Почитувани присутни, почитувана јавност, драги сограѓани Албанци. За жал, после 3 години од власта на Зоран Заев и неговите 28 министри, можеме да констатираме дека токму и најмногу од Зоран Заев се разочарани албанците. Му дадоа голема поддршка, имаа надежи, но ништо не направи за нив. Нема безбедност во областите кај што живеат албанци, исто како што нема и кај што живеат македонци. Гледаме што се случува на улица секој ден. Има рекет, има дрога. Гледаме што се случува и тоа е со амин од највисоките врвови на власта. Нема инвестиции, ни една фабрика каде што живеат албанци не е донесена, исто како што не е донесена ни кај што живеат македонци. Има огромно иселување и егзодус, катастрофа е градоначалничката на Рачиново, нема ни еден проект, разочарани се и албанците и македонците и сите останати. Благодарам. Време е Македонија да сврти нов лист, време е за промени во април. Зоран Заев е премиер уште 9 дена и никогаш повторно, и од мај да почнеме нешто добро да работиме за Македонија. Реплика, пратеникот Самко Ибрямовски, повелете. Ова е веќе недозволиво.